За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите поташ од печурки. Главицата кроми ситно ја сечкаме. Ја пржиме во тенџере на оган со загрејан путер. Шампиньоните ги сечкаме на парчик. Откако кромидот ја омекне, во тенџерето ги додаваме сечканите шампиньони. Посолуваме. Го додаваме прашното. Мешаме со лажица. Ја налеваме водата. Јајцата ги кршиме. Ги делиме жолтките од белките. Во садот со жолчките рендаме морско оревче. Мешаме со жица за матење. Го налеваме млекото. Го затвораме тенџерето со капак. Вариме 30 минути. Потоа во тенџерето ја додаваме неутралната павлака. Промешуваме со жицата. Го покриваме тенџерето со капак. Откако содржината ќе зоврие, го тргаме тенџерето од оган. Непрекинато мешајќи со жицата, во тенџерето ги додаваме јајцата со млеко. Со црпалка поташот го претураме во чорбалот. Листовите влашет ситно ги сечкаме. И нарисуваме врз поташот од печурки. Попрскуваме со маслиново масло. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 40 минути.